блех музика, орој чочек, дотерани коза на свадба, владини представници и партиски членови, вработени во локалната самоуправа, на 23 април 2018-тата свечено ја отворија делницата Демир Капија Смоквица. Служевме за мајтап во регионот, бидејќи министрите на чело со тогашниот премиер Зоран Заев за 28 километри автопат направен од претходната влада, се пофалија дека после една година од нивното владење направиле пат по европски стандарди, кој пак додека беа во опозиција, остро го критикува. Во планот за живот, СДСМ ветуваше 600 км автопат, но по 5 години не остварија ниту 5% од ветеното. Во планот за живот во Македонија, испланиравме нови 600 км автопати, 550 км магистрални и 1000 км локални патишта. Автопат од Кичево Охрид се гради цели 8 години. Трасата од 57 километри до сега чини 598 милиони евра, а рокот за изградба беше неколку пати пролонгиран. Последниот рок е до декември 2023 година. Според директорот на Државни патишта, после 8 години, 10 километри од Требеништа до Охрид кои беа пуштени во употреба денеска се успех, а проблем во изградбата биле и временските услови. Нов рок за патот под Молје Струга граничен премин Кјафасан ќе бил готов за 15 месеци. Сега во моментот имаше и временските околности кога се работи за градежни работи и временските околности имаат влијание на работите на градежните работи. И се сведува на ке, па така доцни изградбата на првата фаза од автопатот Скопје-Блаце од цели 2 километри вреден 14,2 милиони евра. Иако трасата требаше да е готова до јуни, изговорот е експроприација на земјиште. 5 години од ветувањето на Заев, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски пред една недела најави дека сериозно се подготвувале за градежна офанзива како никогаш досега. Како никогаш досега се подготвуваме за изградба и за најголемата офанзива во дел на изградбата на патната инфраструктура. Најдоцна до почетокот на оваа година требаше да биде завршена и реконструкцијата и проширувањето на патот Крива Паланка Деве Баир. За изградба на делницата од 13 километри беа склучени договори за заем и гаранција од 10 милиони евра од ЕБОР. Вкупната вредност на проектот е 12,4 милиони евра. Ветувањата беа дека до почетокот на 2022 ќе има комплетно нова патна врска кон Бугарија. Повторно ветено, ама не сторено. Целиот коридор 8 се реконструира. Патните правци се обновуваат и за година две граѓаните ќе добијат целосно обновена модерна патна мрежа која поврзува нашата земја со соседна Бугарија и со соседна Албанија и обезбедуваме излез на две пристаништа, Бургас на Црното море и Драч на Јадранското море. Ниту излеговме на Црно, ниту на Јадранско море. Повеќе од 14.000 километри патна мрежа кои ги има Македонија се карактеризирани со дупки, необележани, неосветлени патишта, а патувањето од еден до друг град е вистински предизвик. Така изгледа и превојот Плетвар, кој е опасен за возење и возима и во лето, а за стоите и одроните речи се секојдневие. Тоа е обечено многу одамна, дека ќе излегува од езеро на автопат. И стварно жалосно е како може 5 километри да не може да направи пат. Не е дека власта не гради и само се фали со туги проекти. Автопатот Миладиновци кој го изгради претходната власт, оваа власт го украси со две наплатни рампи на автопатот Миладиновци Штип. За оние на кои им била скапа патарината, министерот Бочварски им порача да бараат друга алтернатива. Во Нашолич, јас имам, например, внук, што работи у Штип, а живее у Скопје. Што ќе правам? Плат треба си ја даде за патарината. То не е уред, бар нека се намали или да има некое месечно претплатување. У месецу еднашка или у половин година да се плаќа нешто. Тие луѓе што одат, што патуваат секој ден, за ни скапо ќе излезе. Дека бензино, па дека и патарини. Според надлежните, парите се вложувале во реконструкција на автопати, во кои не е јасно, бидејќи граѓаните алармираат дека патиштата не се безбедни. Дека граѓаните плаќаат премногу, покажува и официјалниот тарифник на АМСМ. Според анализите, во 2021 јавното предпријатие Државни патишта имаше рекордна наплата на патарини. Инкасирале рекордни 46,6 милиони евра, што е за 12,1 милион евра повеќе во однос на 2020-та. И додека сите соседни земји се фалат со крупни инфраструктурни проекти, Македонија остана слепо црево на Балканот со многу ветувања, а нула реализација.